FM Врева. ФМ Врева на Радио Слободна Македонија, 8 минути по 15 часот. Кажав, ке си повторам уште еднаш, навистина прекрасни гостинки, две преубави млади дами на YouTube, ке имате можност да ги видите колку совршено изгледат, ке имаме навистина совршен разговор кој ќе се движи околу темата желбата за танц, креативноста, посветеност, одговорност, љубовта. Што се е потребно за да се донесат 6 награди во Република Македонија од еден интернационален фестивал танцов, во конкретниот случај кој се случуваше во Нови Сад на 18, 19 и 20 ноември. Значи, во конкуренција од 3000 танцари, дами и господа, двете млади дами, заедно со својот денс клуб, се вратија со вкупно 6 награди. Значи, навистина импозантна бројка на награди и импозантна бројка на учесници на интернационалниот танцов фестивал Денс Фест, кој се случи, значи, во Нови Сад. Нагости ми се Аква Денс клуб, две членки на Аква Денс клуб, танцувачки клуб кој постои 17 години, значи како што кажа веќе, се вратија со 6 награди, минаку неосвоени се пред се први места, меѓутоа има едно освоено трето место. Денес клубот брои навистина многу членови, за него се разбира дека ќе говориме денеска во ФМ Врева, а во него членуваат и момчиња и девојчиња, ми навистина имаат неколку категории, возрастни категории на учесници, односно посетувачи на се што представува часови за танц. Денеска во ФМ Врева на тема танц ќе говорат Сања Ангеловска, кореограф, инструктор за јуниори при Аква Денс клуб, и Ања Андоновиќ, балерина, освојувачка на прва награда. Драги мои мили дами, добре дојдовте за прв пат во ФМ Врева на Слободна Македонија. Повилете со нам најнапред што се случуваше во Нови Сад. Значи бевте на 18, 19 и 20 и донесовте 6 награди. Вие ќе кажете во кои категории се боревте, кои награди се ги освоивте и всушност каква беше конкуренцијата на овој Денс фестивал. Најнапред, ајде, добре дојде Сања, добре дојде Ања. Сања, инструктор, кореограф за јуниори. Добро ве најдов и благодарам на поканата. Искрено сме многу среќни и задоволни, бидејќи се вративме со навистина добри резултати од Денс Фест. Се работеше напорно на часовите, децата беа максимално посветени, нели нормално љубовта кон танцот го прави своето. Јас сум можеби најсрекна бидејќи мојата група освои прво место во голема конкуренција. Водам джез балет јуниори категорија и Ања ни е тука, значи она ќе ги каже понатаму импресиите за околу надпреварот, како се дружаш, се забавува. Само Сања да кажеме, значи имаме 6 награди. Освоија во категорија джез балет за јуниори, значи групата XX Dancer. Меѓутоа ова не се, имаме уште, значи дечиња освојуваа награди, јуниори освојуваа награди. Можеме ли да ги споменеме сите оние кои што се закитија со награди, значи од прво до трето место, 6 вкупно награди на интернационалниот танцов фестивал кој се случуваше овој месец ноември во Нови Сад. Значи да ги споменеме наградините и потоа ќе говориме за категоријата нели джез балет јуниори, и тука ни е Ања за да ни ја представи својата категорија, да ни каже во каква конкуренција се бореше и како се чувства по освојувањето на првата награда. Секако, значи прво место јуниори джез, трето место освоја Wildlings, тоа се деца джез на кореографија на Камилија Сакуловска, прво место хип-хоп соло Марко Димовски, трето место хип-хоп соло Марија Мидревска, и освоивме прво место хип-хоп формација деца, тоа се Firecrackers, доста успешни, одличен резултат освоја, и Troublemakers второ место освоја хип-хоп јуниори формација. Дуат исто не ги напоменав, дуа имавме две дуа исто по джез балет, второ место освоја и двете дуа. Деца категорија. Така. Значи имате категорија деца, категорија јуниори, категорија сениори. Од која до која возраст? И бебе група имаме, најмладите членови од 5 годинки, да. Одлично, е убаво да се има во предвид. Значи однесовте деца, однесовте јуниори и сениори, така или пак само деца и јуниори? Од деца до јуниори и се до сениори, како ние како инструктори. Ајде ќе ми кажете во која категорија влегуваат дечињата, значи на возраст од која возраст до која, во која се сениорите и во која се
конечно јуниорите, имаме една прекрасна јуниорка тука спроти нас, пред нас. Па дечињата се до 7 годишна возраст. Така, значи категорија деца се од 5 до 7 години возраст. Не, бебе категорија од 5 до 7, 7 години веќе почнува категорија деца, а јуниорите се од негде 10 годишна возраст. Па до? Па до 15, така 16. Така, и сениори Зависно, влегуваат веќе? значи секој надпревар си одредува годишна возраст, значи си имаат услови, сега зависно во кој што ги треба да се вклопите, така. во кој треба да се вклопиме, и според тоа ги пријавуваме. Значи од 16-17 Сениори се, години да, па над нагоре. 16, Така, добро. Значи, ми имаме освојувачка на прво место, групата XX Dancer освои прво место во категоријата Jazz Ballet. Ања Андоновиќ, Ања, добар ден, добри дете во ИФМ Врива. Се вративте со првото место. Што правевте таму во Нови Сад, 18, 19 и 20, колку пати настапувавте, кои сте тоа вие XX Dancer, колку членки или членови всушност брои вашата група? Па таму отидовме на 18 и кога стигнавме, се сместивме се тој и отидовме да ги гледаме што настапува одма во спен салата. Ние настапувавме во неделата, а пред тоа другите групи настапува во саботата и солата и дуата. Мојата група брои 10 члена. И отидовме таму за да победиме и земавме прво место. Бевте наоружени со толку голема самодоверба, едноставно знаевте, ве набилда кореографката дека треба да победите? Ние вежбавме за да земеме прво. Така, колку време вежбате, колку напорно вежбате и дали е тешко впрочем сите 10 дечиња, односно јуниори, нема да кажеме дечиња, заради тоа што се малку постари, повозрасни, ке кажеме. Колку е тешко, колку е лесно да се вклопите сите 10 енергија да истрчате на сцена, колку впрочем вежбате и колку е потребно да се вежба за да се достигне првото место? Па вежбаме веќе од септември, ја спремаме кореографијата. Треба, за да се склопиме сите, треба многу љубов и напор и желба за тоа да се игра на секој час, да се даде се од себе. Така, не знам. Од колку држави имаше учесници кои што вие ги победивте? Колку танцови групи победивте во Нови Сад? Во нашата конкуренција джез имавме 7 конкуренции. И тие 7 ги победивме, ние земавме прво. Браво, вистински амбасадори, вистински представници на македонскиот зборувен дух и конечно тука сме нели да кажеме, да потенцираме, да истакнеме дека се што има многу љубов и многу желба и се кон што се пристапува апсолутно одговорно, вродува со успех, вродува со плод, а резултат се 6 награди кои што вие, драги прекрасни млади дами, ги донесовте од Нови Сад. Сања, значи колку вкупно ваши дечиња освоија, односно јуниори, ќе кажеме, заради тоа што вие сте кореографка за јуниори, освоија награди, и колку е лесно или тешко да се направи кореографијата, нели ако се пристапува со многу љубов, апсолутно дека се е лесно, меѓутоа ајде малку да погледнеме од порационалната страна на нештата. Па вака, кај мене, како што кажавме, 10 девојчиња се кај мене, значи освоја прво место. Инаку аква број околу 150 членови. Така. Овој надпревар околу 60 на дечиња беа присутни на Денствест Нови Сад. Така да сме премногу задоволни. Околу кореографијата морам да кажам дека пред се мора да си има инспирација. Така, од каде ја црпите таа инспирација? Јас гледав некои ретро моменти, некои ретро елементи, значи се подпирате, нели танцувате, децата танцуваат на некои современи звуци, меѓутоа сепак влегуваат и во музиката на 80-тите, 90-тите, па дури одредени елементи од тоа време успеав да забележам во вашите кореографии. Гледате видео снимки, се навраќате назад, како? Јас сум 10 години член на Акваденс клуб. Мене инструктор цел живот ми беше, па и се уште ми е на некој начин. Емилија Достинова. Така, таа е главна инструкторка и кореографка во Акваденс, да ја поздравиме неа. Поздрав до неа. Инаку, јас лично инспирацијата за сите кореографии до сега направени се токму мојата група, бидејќи се тоа едни талентирани девојчиња што постојано ме полнат со позитивна енергија, се многу креативни, имаат љубов, желба пред се, премногу се дружат и едноставно кога го поминуваме нели времето со нив, јас кога го поминувам лично, XX Dancers, тоа е мојата група, едноставно сум исполната и имам се повеќе инспирација за нови кореографии.
Дали се гледате, Сања, само додека ви траат часовите или пак можете да ги викнете на сокча, малечки се за кафенце, ќе им порасна пешка, меѓутоа, дали ги викате на сокча, не знам, некој топло чоколадо пред по часовите да се задружите малку повеќе, да се запознаете, верувам дека добро се познавате и како всушност им го билдете тој победнички дух. Што им велите? Па да, се дружиме и надвор од часовите, они веќе ќе израснат нели во големи девојки. Така да, јас сакам пред се да им бидам најдобра другарка, па да ме гледат како инструкторка, нели за може да се разговараме за се. Исто така се надевам дека ова зима ќе напоменам се подготвува многу добар скиденс камп. Организатор на кампот е Камилја Сакуловска, другиот инструктор, кореографката на деца. Така да се сите заинтересирани кои сакаат исто да дојдат во скиденс камп да се дружиме, може да не посетат на Facebook страницата Скиденс камп. А доколку мислам да напоменам, се наоѓам Акваденс клуб, се наоѓа во Рударски институт. Таму сме лоцирани на булевар Јане Сандански, општина Аеродром, добро. Општина Аеродром, доколку сакаат сите дечиња од 5 годишна возраст, па се до сениори, па имаме и мајки зумбаджики. Сите кои имаат љубов кон танцот, кои сакаат да се забавуваат, дружат, да танцуваат, може да дојдат и да не посетат. Ми се допаѓа формулацијата мајки зумбаджики. Мајки зумбаджики. Сања, дали треба некои предуслови да се има, што се треба како критериум да исполни едно дете, едно јуниорче или пак можеби сениор за да биде член на вашиот Акваденс клуб? Па најискрено да ви кажам, можеби 10% е талент, а 90% е трудолюбивост, желба, и све останато. Така да нема тука некој услов. Предиспозиции во поглед на физички карактеристики, да кажеме малку поголема разгибаност, како ги проверувате дека се талентирани, на пример? Имате некакви точки кои што им ги посочувате, кои што треба да ги изведат, така? Ајде повелете. Има повеќе фактори, значи треба детето да пред се да кажам можеби да е музикално, добро, нели, да има слух, да има слух. Добро. Потоа да сака да танцува, да има желба, да е енергично. Значи, како и да е, самиот почеток за секое дете на некој начин тежок, ќе кажам, нели сите почнуваме од некаде, меѓутоа со текот на времето стварно дечиња се изградуваат во прекрасни танчери, да. Така. Значи патот од 1000 милји започнува со првиот чекор, тоа е најтежок, меѓутоа кога тој ќе, нели кога веќе ќе го фатиме патот, се е на вистина апсолутно лесно, а дока за тоа е Ања, која што исто така не е присутна во студиото, свивачка на прво место. Ања, колку време се занимаваш со балет, джез балет, значи во Акваденс, дали можеби посетуваш и часови по класичен балет? Ајде малку да ја разгориме љубовта или пак можеби желбата на сите оние помали девојчиња кои што сега не следат и кои што сакаат да тргнат по вашите ставки. Па вака, јас почнав да се занимавам воопшто со балет од 8 години. Почнав прво со класичен балет и тренирав во друго студио, а веќе во ова студио се занимавам 2 месеци со джез балет, од септември почнав. Која е разликата помеѓу класичен балет и джез балет, заради тоа што нели добро пливаш успешно во двете води, очигледно е, резултатите го покажуваат. Ева, класичниот балет е основа за секој танц и за да бидеме усогласени во джезот, додека го играме модерен балет и хип-хоп или не знам, треба да имаме основа, тоа е класичниот балет и ние исто така имаме во Акваденс клуб часови техника, тоа е класичниот балет. И двете, разликата е во тоа што во класиката треба да има пример шпиц балетанки, во джезот нема шпиц балетанки, но обични мекани балетанки се танцува. И малку е пофлексибилно, веројатно повеќе можеш да изразиш и емоции, некои нови точки да вметнеш. Емоции, а во класиката е така да стават. Балерински. Да. Значи тука се облекувате како што сме навикнати веројатно да ги гледаме лебедчињата, ќе влеземе нели во Black Swan, односно во Лебедово езеро на Петар Иличаковски, ќе кажеме нели дека онака класично се облечени балерините, тука и гардеробата малку поинаква, нели се поразгибано, се во својство на сето она што треба да го доловат джез балетските елементи. Драги дами, што е следно, каде ќе се надпреварувате, што ви следува во месец декември, може ли малку да позборуваме за почетоците на годината 2017, што ќе прави Акваденс клубот? Секако, значи следно што планираме да направиме, тоа е
учество на 3 и 4 декември на Dance Masters. Тоа е интернационален надпревар тука во Скопје во Јане Сандански. Ке одиме, значи, со иста кореографија, ке се надпреваруваме и се надеваме дека тука ке повторно ке го повториме првото Интернационален ќе место. биде, така? Да, Од интернационален. колку држави ќе учествуваат клубови? Па се уште не знаеме кои се пријавени, меѓутоа добро оди организацијата во Македонија, така да се надеваме дека ќе дојдат од повеќе земји. А јас се надевам дека ќе ми дојдете повторно во месец декември со уште повеќе жнеани награди, па да ги представиме нели Јања и останатите членови, да позборуваме за сите оние нови елементи, а можеби и старо нови елементи кои што ќе се Секако. случат во месец декември. Секако. Многу ви благодарам за прекрасната енергија што ја донесовте. Имате нека порека, некој совет до сите оние кои сега не следат и кои што сакаат на некаков начин да се занимаваат со балет, џез балет и така натаму, или кои едноставно сакаат балет, па сакаат на некаков начин да ве видат. Значи, освен во Рударски институт, на кое друго место може да ве погледнат на 3 декември ќе навиваме сите за вас, Да. меѓутоа пусти некој простор на кој што едноставно танцувате, па може да дојдат и слободно да ве погледнат, да уживаат во сето она што вие го правите. Па сега декември околу Нова година постојано имаме настапи по моловите, City Mall Capital, така да можеби тамо ќе Во деновите од викендот? да. Така добре. да, значи се уште во Македонија одиме константно на надпревари, Аква Денс клуб страна на Facebook, таму може да не проследите исто така. Мојата порака до сите оние кои сакаат да танцуваат, кои имаат љубов за танцот, кои сакаат да поминуваат време дружејќи се со нас, без разлика на годишната, нели, на возраста, Така. мислам нормално почнувајќи од 5 години па натаму, може да се обратат, да не побараат и заедно да се дружиме. Ви благодарам многу на поканата и се надевам дека повторно ќе се дружиме. Благодарам многу, Ања. Па, Порека до девојчињата од твојата генерација и до момчињата до твојата генерација, како со голема љубов, со многу труд и со посветеност да се стигне до вистинското нешто, тоа секако е посекуваниот резултат, меѓутоа нели не треба да се стремиме да остваруваме резултати, туку треба да уживаме во тоа што го правиме пред се. Да, секој што сака да танцува, додека танцува треба да игра со голема љубов, со уживање, да даде се од себе и така ќе достигне до врвот. Така, благодариме многу што одвоивте време, прекрасни, драги млади дами, што пристигнавте во студиото на Радио Слободна Македонија. Апсолутно дека ФМ Врева и јас како Елена Сетинова секогаш ви ги отворам вратите, каде да сме секогаш тука токму за вас и вие знам дека сте тука за нас. Ова беа прекрасните мои гостинки Сања Ангелова, кореограф, инструктор за јуниори, Ања Андоновиќ, балерина при балетското студио кој што ужнеа многу награди во Нови Соти со наградите, впрочем со првите, вторите и третите места се врати во Република Македонија. Говориме, дами и господа, за Аква Денс клуб. 26 минути по 15 часот, чинам дека движиме со ИПП и потоа одиме со спортски вести во ФМ Врева на Слободна Македонија. Музичка, диамантска, сложувалка на радио. ФМ Врева на Радио Слободна Македонија.